Рече си, еден месец скопјани се жалат на недостаток на картички од ДСП. Недостигаат неперсонализирани електронски картички, што граѓаните ги фрлаат, иако тие може да бидат надополнети. Денеска директорот на ДСП Скопје, Игор Јанушев, уште еднаш апелираше до скопјани на трпеливост и користење на неколкуте други можности за плаќање на билетите. Апелирам пред се до корисниците на нашите услуги, да не ги фрлаат неперсонализираните картички, туку истите да ги надополнуваат. Заклучно со вчерашниот ден имаме продадено негде околу 140.000 картички. Залиха на картички имаме, секојдневно се иницијализираат билети и се дистрибуираат по неколку пати во денот до сите продажни места. Тие продажни места ги опфаќаат нашите билетари, продажните места од мастер дилерот, автобусите на ЈСП Скопје, сите автобуси на ЈСП Скопје и сите автобуси на приватните превозници. Граѓаните кои поретко се возат во автобус и сакаат да купат единичен билет, тоа ќе може да го направат со повик од својот мобилен телефон на бројот 185. Оваа услуга чини 40 денари, а во моментов може да ја користат само корисниците на T-Mobile. Операторот VIP One ќе се вклучи во системот по подпишување на договорот со ЈСП некаде на почетокот на месец март. Доколку се возите после полноќ, ќе треба да платите со средства од паричникот на вашата картичка или да купите посебна картичка за ноќно возење која чини 400 денари. Доколку ја изгубите вашата персонализирана картичка, веднаш јавете се во ЈСП за таа да биде блокирана, а доколку имате неперсонализирана и ја загубите, за да се зачуваат средствата кои се на картичката и таа да биде заменета со нова, ќе мора да ја приложите фискалната сметка со која сте ја купиле како доказ за собственост. Од ЈСП најавија дека наскоро ќе се воведе и систем на надополнување на картичките преку интернет, а од 1 февруари ќе се отворат и нови 80 продажни места на територијата на град Скопје, каде граѓаните ќе можат да купат и да ја надополнат електронската картичка.